Mile, No. znaš što mi je tekno? Gradonačelnik od Nagazi Baba ima novu pritisak za vas za Fiat. E, se upravna inspekcija mu leva. Ama to je upravna inspekcija preteru. Mora po zakon. Ne preteru. Tako ga napravi Fiat zakon, da ako mu dadat prijava, on ne dejstvuje v toliko i toliko rok, togaš na njega može prijava da mu se da. Me svakiš? Što je napravo, zašto upravna inspekcija? Dobro, ne znam. Mu da rok do 30. juli da go reši predmet, o tom ki go reši negativno. Prvo da završi nešto na upravljen sud, pa tako. E sega, mi ne mi tek na druga varianta. Nije da go smenime tamo dupot. Ama zborehme to odamno, okej. Okay. E pa što čekam, ako je okej? Okay. Nema to još me prašavte vije pred jedno 4-5 meseci što može, jaz vi kažav i rekovte okej okay, i ne iskomuniciravam da se. E, zašto? Ne znam. Da go napravime jedan ubav park so fontani, so čuda, a? Kje treba da mu ekspropriujeme zemljata. Не, не мора ништо да правим, не може да гради. Доволно е, по мене, доволно е да му се намалат и габаритите него. И? Нема да има изплата, защо оставим? 5 плюс 5, например. Какъв 5? 5 плюс 2? Добро се, 5 плюс... Добро, 5 плюс... Некоја големина колко да е 5 плюс 1, ка види. И че нема во јавност да речи дека е не му даваме да гради. Нема да гради, да му А половина пак да го направиме, а половина 5 плюс 2? Вака, јас сега одам за Босна, се враќам утре вечер. Ќе седнам, ќе ви кажам што може да се направи, минимум што може да се направи. Да седнам губ. Чуј се за Тони, ја му кажам на Тони, вика кажете му на мисте од Миле, ако он застане по земјене ќе го туркам ова. Не е проблем, готово. Ама треба брзо. Оти он ќе нагази у суд, ќе нагази сегде, ќе дојде ситуација управен инспекторат ќе му застане ептен у врат на овој. Треба некако да се убрза тоа септември, октомври да го изгласаме. У совет. Готово. Утре вечер седна. Најдобро е ти сега да се чуе со него, да му даеш први задачи што да прави, а утре вечер да се види. Важи, готово.